Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во новото издание на емисијата Зум анализа. Се уште актуелна е темата со ковид пандемијата, па на оваа тема и многу други, вечерва разговараме со нашиот гостин, директорот на Клиничка болница Штип, доктор Ален Ѓоргиев. Добро вечер и добро ни дојдовте. Добро вечер, добро најдов, благодарам за поканата. Така. Еве за почеток, што представува отварањето на еден нов регионален медиум за вас? Дали со тоа им се дава можност на граѓаните на општина Штип и на граѓаните од регионот, еве конкретно подобро да бидат запознаени со целата ситуација која што се случува овде? Така, значи еве јас најпред да искористам приликата да го поздравам отварањето на овој регионален медиум и секој отварање нов медиум дава една плюс работа во општеството, да се она кое што треба граѓаните да го чујат, да го дознаат, без разлика дали се работи за здравството или сите они теми кои што сите не засегаат овде во нашиот град и во нашиот регион, а за нас еве како клиничка болница уште еден медиум преку кој што ќе ги шириме нашите работи, ќе даваме информации за се оно што се случува кај нас, луѓето ќе можат да слушат, да бидат повеќе информирани, да бидат правилно информирани, а меѓу другото уште еден, да речеме, коректив на нашата работа, бидејќи работа на медиумите не е само да пренесуваат она што ќе го кажеме, туку некој што своји анализи, ставови, погледи, па и незгодни прашања да не насочат, да бидат коректив на нашата работа, за се со цел да сите имаме добивка од тоа. Така. Еве последните неколку денови од Министерството за здравство добиваме резултати дека бројката на ново заболени од COVID-19 полека опаѓа. Каква е моменталната слика во клиничката болница во Штип на инфективното оделение? Така, значи, ние, што се однесува до капацитетот на нашите кревети кои што ги користиме за лекување на ковид пациенти, и натаму ни исполнет, бидејќи знаете, Штипската клиничка болница е регионален центар во борбата за ковид. Ние лекуваме пациенти не само од Штип, туку од целиот источни дел на државата. Сите пациенти кои што имаат потреба од хоспитализација доаѓаат кај нас. За среќа можам да кажам дека во декември, до оваа втора половина на декември, од средината нааму, имаме пат во бројката на пациенти кои што доаѓаат во амбулантата. Нашите капацитети се и натаму полни, меѓутоа, она што се случуваше во октомври и во ноември, оној, да го кажем, страшен бран, дали беше втори или трет, веќе не е ни важно, со огромен број на пациенти, над 100 имавме подневно во амбулантата кои што беа таму, имаше многу голем број со тешка и сериозна клиничка слика, имавме исто така и оние кои што беа кај нас, беа над 50%, скоро 60 беа, 70 со тешка клиничка слика, дека малку се стабилизира, така да капацитетите ни се полни и натаму, меѓутоа, оној, да речеме, наплив на пациенти кои што ги имавме претходните 2 месеци малку се стиша. Тоа се гледа и по бројката на новооткриените случаеви кои што се јавуваат во текот на овие денови. Дај Боже да го следиме и натаму тој тренд, да бидеме паметни и во текот на овие престојни новогодишни празници верски, постновогодишно кои што треба да поминат, да ги почитуваме препораките, да се стрпиме уште малку со сите оние групирања прослави на сите ни. Не достига тога, знаете, оваа година беше тешка многу за сите. Меѓутоа е да направиме напори тој период да го поминеме согласно препораките, да не се групираме во големи групи, да продолжи тој тренд на намалување и со еве таа најавена, да речем, вакцина што ја најавуваме дека ќе дојде некаде на пролет, да конечно полека излеземе од оваа епидемија која што го погоди цел свет, Европа, регионот и нас, која што остави сериозни последици здравствени, економски и на други поли. Така, колку лица моментално има заболени и хоспитализирани во инфективното оделение? Значи, ние имаме повеќе места на кои што ги лекуваме пациентите. Значи, во моментот имаме пациенти кои што се на инфективниот оддел при клиничка болница Штип, таму има околу 57 пациенти. Значи, ние некаде до 59 можевме да приеме во оној најголемиот бран. Имаме 10 легла кои што некогаш се полни, некогаш не, за полесни клинички слики, значи оние пациенти кои што можат да бидат со полесна клиничка слика на одделот за дерматовенерологија, таму имаме 10 кревети на кои што има пациенти и од отприлика пред 2 недели направивме дополнителен напор, ослободивме нови 6 болнички кревети на одделот за интензивна нега. Тоа е одделот кој што е на анестезија, таму работат анестезиолозите, специјализантите по анестезија и дополнителен кадар од сестри најдовме кои што ќе го работи во тој центар. Во тој дел таму одат најтешките случаеви, сите оние кои што имат потреба од интензивна нега, значи буквално од 24 часовен мониторинг на нивната здравствена состојба, се со цел да помогнеме и на оние
луѓе кои што имаат корона, меѓутоа имаат многу тешка клиничка слика. Таму секоја ситуацијата е надве, значи кој имате сериозна клиничка слика со сериозен наод на двете белодробни крила со исклучително високи лабораториски наоди, значи кога болеста ќе заземе сериозен дек, многу тешко е да тие луѓе ги спаси, но со ова ставање во функција на овие дополнителни 6 кревети горе, еве правиме уште еден исчекор натаму како регионална клиничка болница, има најдовме начин, ја спремивме инфраструктурно таму просторијата, набавивме се што е потребно таму, таму имаме и респиратори, и СИПАП машини, и централен довод на кислород на тие 6 места, да уште еден чекор понапред отидеме во пружење на нега на пациентите кои што ги имаме. Во тек и изградбата на модуларната болница, морам да кажам, значи ние сме меѓу првите кои што почна да се монтира таа, очекуваме според зборовите на оние предпријатие кое што е задолжено за монтирање, дека до пред нова година ќе завршат со монтажата на болницата, следува процесот во текот на јануари на поставување на централен довод на кислород, решање тој проблем, па еве се надевам дека најбрзо можно, отприлика за месец дена би можеле да ја ставиме во функција и таа болница, каде што ќе добиеме дополнителни над 40 кревети, се со цел да уште повеќе узголеме капацитетот. Така, а колку конкретно лица со тешка клиничка слика има сега во клиничката болница? Значи сега во моментот отприлика има околу 25, тоа е некаде отприлика половината што имаат посериозна клиничка слика, кои што изискуваат да речеме перманентна потреба од кислородна поддршка. Има и неколку пациенти кои што имаат потреба од периодична кислородна поддршка, кој што бија, значи во однос на оној период ударен во октомври во ноември, имаме благ пат во бројот на лицата со потешка клиничка слика, меѓутоа и натаму е сериозен предизвик за нас и не смееме ниту еден момент да дозволиме да се опуштиме во тој дел. Така, бројките се намалуваат, меѓутоа не очекуваат празници, така да дали сте подготвени да се соочите, еве не дај Боже, доколку дојде до следен нов ковид бран? Значи, ние и со постоечките капацитети тражевме начини и најдовме да ги зголемиме нашите болнички легла, така да мораме да кажеме граѓаните да знаат, во почетокот на короната нашиот ефективен оддел беше проектиран некаде да има околу 35 до 40 легла за пациенти со корона, меѓутоа како раснеше кризата и земаше се поголем замав, ние во чекор ги решававме и тие работи, се адаптиравме да можеме да приемеме поголем број, така да отидовме на инфективниот оддел до бројката скоро од 60 приеми, што е скоро за 100% изголемување на капацитетот. Зголемивме 10 нови кревети на дерматовенологија, зголемивме нови 6 кревети, значи ние дојдовме до бројката од 76, а сме почнали со 35. Доколку еве не дај Боже и повторно дојде некој нов бран во јануари, што искрено би посакал да никогаш да не се повтори, ние и натаму ќе спремно ќе го дочекаме со оглед на тоа дека веќе и во завршна фаза модуларната болница, која што ќе ни даде дополнителни 43-4 кревети, сметам дека ќе бидеме спремни и натаму да одговориме на предизвикот, бидејќи ние сме регионален центар, за тоа има дел од пациенти кои што се лекуваат во Кочанската болница, меѓутоа таму имаат значително помал број, така да и со ставање на функција се надевам најбрзо можно на модуларната болница, скоро ќе го дуплираме бројот на кревети кои што ќе можеме да ги користиме за корона, сметам дека пак успешно ќе успееме да одговориме на предизвикот, доколку и дојде до некој нов бран на поголема бројка на инфицирани со корона. Така е, ве спомнувате за модуларната болница, меѓутоа веќе се гледа изградбата на нова клиничка болница која што се наоѓа до веќе постоечката. Докаде се низините подготовки, односно докаде е низиното завршување? Така, значи тоа прашање често ми го поставуваат, јас сум директор на клиничка болница Штип веќе скоро 3,5 години, меѓутоа еве сум го кажал во повеќе наврати тоа и на пресконференции и секогаш кога станувало збор за новата клиничка болница, значи јас како работен таму или не, јас секако ќе се вратам таму како хирург да работам и во мој интерес и во интерес на моите колеги и на сите пациенти од Штип и региона е да се заврши што побрзо, меѓутоа јас како директор апсолутно немам никакви ингеренции во врска со изградбата и опремувањето и завршување на клиничката болница. Така да сите прашања кои што евентуално и новинарите и граѓаните кои имаат, таму најповикано одговор даде Министерството за здравство, бидејќи постои една проектна единица во Министерството за здравство, така се нарекува, која што е задолжена за комплетната изградба и завршување на клиничката болница и се она што е поврзано со нејзината изградба и завршување е нивна работа и сметам дека најповикани се тие да кажат дека до кога и каде и каква е динамиката на изградба на новата клиничка болница, така да ја би се воздржал од коментари, не можам да кажам нешто за кое што немам ни ингеренции, ни па можност да дам точно одговор со тоа. Да.
Еве се уште, значи 10 месеци веќе повеќе сме во пандемија со секакви ограничувања. Меѓутоа се уште има луѓе кои што еве не веруваат дека постои вирусот. Вие секојдневно гледате една различна слика од онаа која што може да ја види секој обичен граѓанин. Кажете ни колкава е опасноста според вас од овој вирус? Така, значи денеска се модерно време. Овие мислам дека социјалните мрежи малку ни отежнаа во тој дел, бидејќи не знам, еден дел од луѓето сепак одбираат да веруваат на луѓе кои што еве немаат, не се доволно потковани, не се луѓе од фелата, од струката кои што чии што глас тежи, чии што знаења треба луѓето да ги слушаат. Некако се одадовме, имаме таков впечаток веројатно и вие дека повеќе сакаме на сензационалистички работи да веруваме на социјалните мрежи и така натаму. Еве би упатил апел да го слушнат граѓаните, дека секогаш треба информација врска со ваквите работи да ги слушаат од релевантни институции. Сите оние препораки, се она што ќе се каже да бидат слушани од релевантните институции. Не дека немаше некои недоумици и промени у ставовите, да речеме, у сите овие 10 месеци, бидејќи знаете, овој вирус е нов. Не е нешто кое што ние сме го имале, па да ги знаеме точно сите работи како ти, во смисла на контагиозност, на зараза, на време на инкубација, на клиничка слика, на што е она што треба да се очекува, така да некои ставови и работи се минуваат во текот на овие 10 месеци, бидејќи се работи за нов вирус, и сметам дека граѓаните треба да слушаат само проверени информации во тој дел. Еве, јас сум личен сведок на луѓе кои што ги знам дека биле да речеме поддржувачи на така наречени теории на заговор, дека нема вирус, дека ова е измислена работа и така натаму, се со цел некој да не чипира и така натаму. Оние небулози кои што ги слушаме, кои што биле заразени од корона, лежеле кај нас во клиничката болница Штип, за среќа се оздравиле и успешно завршиле од тоа, и повторно кога ќе се вратат во секојдневниот нормален живот, смета дека пак нема коронавирус, дека нешто друго било причина зашто лежеле таму, така да тие луѓе се за среќа се во помал процент може да си мислат што сакаат, мора граѓаните генерално според мене да ги почитуваат препораките и сите оние насоки кои што ќе ги добијат само од релевантни институции и релевантни луѓе. Еве јас да искористам приликата, бидејќи ќе се ближи ќе дојде вакцинацијата во врска со короната, јас сум еден од првите кои што се пријави да ја пријме вакцината, бидејќи според најавите на Министерот во првата фаза би требало да бидат офатени здравствените работници и оние најранливи категории кои што најголеми компликации имат во случај на инфекција со коронавирусот, се пријавив, ќе бидам вакциниран. Јас верувам апсолутно во вакцините. Јас сум човек кој што сите оние вакцини кои што биле предвидени во изминатиот период од мојот живот ги имам примено до една. Верувам во нив, доктор сум, се базирам на медицината, на она се што е запишено во медицинска документација, на сите оние испитувања кои што велат дека вакцинацијата итекако помага во завршување на сите оние работи кои што со и години, и децении, и векови назад правеле пустош по светот, кои што се шират како епидемии и пандемии и сите оние инфективни болести. Поддржуваш сум на вакцинацијата, сметам дека тоа ќе го врати светот во нормала. Мислам дека и превише ни беше цела ова 2020 година да ја минеме затворени со променет живот, значи со препораки, со користење на маски, со дистанци, значи тоа веќе делува кај сите луѓе психички, така да искористам ситуацијата да упатам апел дека јас сум и поддржувач и на вакцината и на сите препораки кои што ги даваат релевантни луѓе и би ги апелирал до граѓаните да ги слушаат оние кои што учеле за тоа. Не може да станеш доктор, ти требаат најмалку 6 години, да станеш специјалист уште 4 години, да станеш субспецијалист уште 2 години, значи 12 години од својот живот да посветиш на наука на медицина и да дојде да твојот глас не се слуша, да слушаат гласови на луѓе кои што се далеку од медицината, немаат ма од медицина, така да тоа може само повеќе штета да донесе отколку корист. Така. Пред некој време имаше поставени шатори како да бидат чекални за лицата кои што сакаат да се тестираат од COVID-19. Дали тие уште функционираат и како сега, дали има доволен број на брзи ковид тестови овде во Штип? Значи вака, сега тоа се две прашања. Првото прашање врска со шаторите, тоа е поставен еден шатор, значи тој ни е даден од страна на Црвениот крст на наше користење. Него го поставивме во оној бран ноемвриски и октомвриски кога беше. Бидејќи како што кажав пред малку, значи имавме некогаш над 100 луѓе кои што чекаат да бидат прегледени. Со оглед тоа дека дојде есен и еве се приближува и зимата
и во очекување на пониски температури, сметавме дека треба да поставиме шатор во кој што сите оние луѓе кои што чекаат да дојдат на ред за преглед, бидејќи знаете мора да се чека, не може кога имаме 100 над 100 луѓе кои што чекаат, работата да заврши за пола час, за час и така натаму, бидејќи секој оној кој што ќе дојде мора да биде прегледан, да биде преслушан доколку има потреба да му се земе бриз и така натаму, и се со цел тие луѓе да не бидат надвор, бидејќи таква е природата, тие луѓе не можеме да ги ставиме внатре, поготово оние кои што не се диагностицирани, а плюс оние кои што имаат корона инфекција, решивме да направиме шатор во кој што поврзавме струја, ставивме грејни тела таму, така да во суштина поентата беше оние кои што ќе чекаат да бидат прегледани, да им земе бриз, да не бидат надвор, доколку се многу ниски температурите, да бидат на некој начин згрижени и да биде колку толку топло, се додека не им дојде редот да дојдат на преглед. Тоа беше првиот дел од прашањето, значи за шаторот, и останатото беше за брзите тестови. Значи од брзите тестови ние имаме у моментот околу 1000 брзи тестови, тие се распоредени по одделите кои што се најударни, значи оние оддели кои што буквално секојдневно се примаат по повеќе пациенти, се со цел за брза ориентација дали оној кој што ќе биде примен во болница има знаци за корона инфекција или не, и на инфективниот оддел. Но и натаму нашиот инфективен оддел се базира на тестовите кои што ние ги изработуваме, PCR, во Македонската академија на науките и уметностите, значи повторно ги праќаме таму. Инаку и доколку брзиот тест се покаже дека е позитивен, секако мора да биде потврден со PCR тест, така да тоа е повеќе ориентационен тест, за да знаат медицинскиот персонал кога ќе некој се појави во болница, дали тој пациент има корона инфекција и да на време го изолираат од останатите пациенти кои што се таму. Имаме околу 4-5 тестови кои што се серолошки, значи кои што индиректно потврдуваат дали има инфекција или некој прележал корона инфекција, таму преку серолошки, преку бројот на антителата се утврдува тоа, така да еве го пратиме чекорот, имаме, мора да кажем, и со таа лабораторијата и сериозни предизвици, сите оние реагенции и кои што мораме да ги правиме на сите пациенти со корона инфекција и како брзо се трошат, тие биле проектирани за, ајде кажем, во условно во наводници на нормално време. Оваа ситуација не е се само ненормална, значи имаме некојши повеќе од 100 испитувања лабораториски во денот се трошат, така да ние се трудиме да го фатиме чекорот, се со цел да успееме успешно да излеземе од оваа корона криза. Така, имаше и донација на боци за кислород. Исто така статистички октомври и ноември беа месеци каде што се потроши повеќе кислород во споредба со претходниот пролетен бран. Каква е моменталната состојба со кислород? Дали има доволно и дали имате статистички податоци за тоа каков е месец декември во потрошувачката на кислород во споредба со претходните месеци? Така, значи ги имаме ние статистичките податоци, отприлика за неколку дена ќе заврши декември, меѓутоа како и да заврши ќе биде, да речеме, за одреден процент многу помалку од месец ноември. Значи кај нас најударни беа месеците октомври и ноември. Еве да кажам чисто да можеме да направиме компарација што се случуваше во тие два ударни месеци. Клиничка болница Штип за минатата цела 2019 година има потрошено 10 тони на кислород. А само во октомври имавме 14 тони и во ноември имавме 14,5 тона. Значи ние во 2 месеци сме потрошиле 28 тона. Значи тоа е скоро 300% повеќе од се она што сме потрошиле за цела година. Тоа беше сериозен предизвик да се набави, да дојдат боците на време, да ги имаме, така да во тој дел во декември имаме благ пат на тоа, меѓутоа ние и во октомври и во ноември имавме на време на достава на тие боци, многу се трошеше, меѓутоа успеавме да излеземе во пресет на потребите кои што ги имаме. Еве морам да го пофалам и ангажманот на целата она техничка служба, некој се случуваше да и по 3 пати во денот се враќаат од дома да ги стовараат боци, тоа не е едноставна работа, меѓутоа сите беа на висина на задачата, се со цел да помогнат. Како растеше бројот на пациенти кои што имаат потреба од кислородна поддршка, тоа беше многу различно во однос на пролетниот бран. Тогаш во март, април и мај имавме, да речеме, 10-15% од пациенти кои што имаат потреба од кислородна поддршка, па дојдовме до над 60% во октомври и ноември. Раснеше потребата за поголем број на боци, како расне потребата за поголем број на боци, тие мора да бидат покриени и со регулатори кои што стават тие боци, значи боцата за да биде ставена во функција мора да има регулатор и овлажнувач, значи со кој се регулира протокот на кислород низ таа боца која ќе му се даде на пациентот, така да ние во 2 наврати во текот на октомври и ноември, што се однесува до регулаторите, ги набавивме со помош на спонзори, значи и со
фирми општествено одговорни од штит и од државата кој што излегува пресед, знаете, ние бевме покрај целата мака и во проблем со предвремените избори за градоначалник во Штип, значи така да скоро 3 месеци бевме во блокада за било што да можеме да презееме со промена на планот за јавни набавки да ги набавиме. Се најдоа луѓе кои и фирми кои ни излегува пресед, значи набавивме 15 и 25, значи во рокот неполни месеци пол ние набавивме дополнителни 40 регулатори, бидејќи се во еден период дојде криза, да речеме, во целата држава, каде што рапидно пораснаа потребите за боци, а добавувачот ги снабдувачите болници, се со цел да не се доведеме во ситуација да ни зафали боца, и ние како болница од прилика купивме некаде околу 5 боци и најдовме од спонзори уште 10, така да имаме уште 15 боци кои што се собственост на клиничка болница и во даден момент доколку се даде потреба и тие ќе бидат ставени во функција, се со цел да можеме да во било кој, да речеме, неповолен развој на настаните имаме доволно и регулатори и кислородни боци. Така. Имаше еве една несакана случка која што ја крена јавноста на нозе. Тоа беше случката со смртта на пациентката од Берово. Се изврши тој вонреден медицински надзор. Можете ли да ни кажете каков беше исходот од целата таа ситуација? Да, значи постапката е таа, по да речеме апелите на семејството и обелодонување на случката која што беше. Значи ние право како клиничка болница се јави нели инспекторот кој што треба да ја испита ситуацијата. Имавме налог од Комисијата за контрола на квалитет да направиме извештај кој што ќе го доставиме до нив. Значи ние го завршивме нашиот дел, беше доставен до инспекторатот, државниот санитарен и здравствен инспекторат нашиот извештај. Понатаму работата отиде во лекарската комора, таму се вршише тој стручен надзор, вореден стручен надзор на работата во однос на починатата пациентка. Можам да кажам дека се уште писмено не сме го добили извештајот. Слушнав јас деноиве претходните 2-3 дена дека има некаков извештај на лекарската комисија. Ние се уште како болница го немаме добиено писмениот дел, може да се обратите таму да кажете како што. Јас сметам дека во најголем дел сме постапиле како што треба, меѓутоа тоа е субјективно гледање на работите. Не сум јас тој што треба да на крај да пресчам и да кажам како било. Си има институции кои што се должни за тоа, институции кои што ја контролираат работата и на клиничка болница и на мене како директори на сите по дефиниција што одат надолу, така да како ќе биде извештајот, према тоа ќе се постапува натаму. Јас би било неблагодарно сега да кажам како јас ги гледам работите, бидејќи ние сме една од инволвираните страни, ќе оставиме на тие институции кои што треба да го дадат својот последен збор да си кажат дали било се во ред со тој послушуваниот случај за жал со пациентката починат од бебе. Така, еве почетокот на неделата беше дека на претходната недела дека на инфективното одделение во Штип има цело семејство заразено со морбили, со мали сипаници. Не, значи тоа е уште еднаш ќе се вратиме да го потврдиме она дека не секогаш желбата за да речеме некоја бомбастична вест или сензационалистичка и така натаму што треба да ја споделиме, дека секогаш треба да биде мислам проверена и потврдена од другата страна. Значи и јас ги слушнав тие гласини и во градот и по медиумите се интересираа за тоа, значи по проверките кои што ги имаме, ние значи тврдиме дека ниту на инфективниот оддел, нити на оддел за детски болести, нити на оддел за неонатологија, никаде се нема појавено ниту еден случај на морбили кој што беше од интерес на јавноста. Немаме што да криеме, до сега максимално транспарентни се биле секогаш за јавноста со сите новинари. Да се благодарам и на вас за коректната соработка, релативно коректна соработка имаме, не бегаме од прашања, од работи кои што ги има, па и од незгодни прашања. Секогаш сме одговарале, така да не би имале причина зашто не би го тоа споделили со јавноста, доколку и се појавиле такви случаи на морбили. Така да тврдам дека до овој момент овие информации дека се појавило семејство со морбили, такво нешто нема. Така. За новогодишните празници и за божикните празници дел од медицинскиот персонал беше награден со одредена сума на пари. Можете ли да ни кажете, еве, кој дел од персоналот беше награден, дали сите лекари добија таква награда, таков бонус? Така, значи не добија сите, значи насоките од Министерството за здравство беа да оние кои што биле вклучени во борбата со COVID-19 да бидат наградени. Значи не беа насоките дека треба сите здравствени работници да бидат. Тоа затоа се прави списоци на луѓе кои што
влегле во борбата со корона инфекција. Така да влегоа сите оние доктори, сестри, болничари, хигиеничари, технички персонал кој што беше на инфективното оддел на клиничка болница, тука ги ставаме и другите луѓе кои што имаа контакт со тоа, ги ставаме рентген техничарите, радиолозите кои што ги снимаа секојдневно по 10-20 пациенти што се во корона, влегоа возачите кои што го вршеа транспортот на пациентите, дали од инфективното оддел до одделот за рентген за снимање, дали од нашата установа до некоја друга, значи сите оние кои што на некој начин биле во контакт со оние болни од корона инфекција беа ставени на листа. Отприлика во нашата болница има околу 240 некаде наградени од персоналот, што покажува дека буквално половина од болницата била ангажирана во пружење на борба со во пружење на здравствени услуги во борба со корона инфекција, значи буквално половина болница ја имаме ангажирано со од сестрите скоро сите, многу голем дел од лекарите, скоро сите специјализанти кои што ги имаме и секој оној кадар од болничари и хигиеничари кои што е од другите одели, во одредени периоди ротираше, одеше и на инфективното оддел, така да еве државата покажа дека не ги заборава, дали е тоа доволно. Луѓето земаа еднократно по околу 28.000 денари. Се разбира дека не е доволно тоа што го преживеа нашиот персонал во овие 10 месеци и еве се уште го преживува, нема ни една цена која што може да го плати, меѓутоа еве благодарно што државата успеа да се сети и на некој еве можеби и символичен начин да успее да ги награди сите оние кои што изминатите 10 месеци беа во првите борбени редови. Од една страна, болниците еве нема доволно персонал. Од друга страна има медицински сестри, лица кои што седат дома. На што се должи ова? Значи, тоа се должи, се може да зборуваме наназад долгорочно и краткорочно. Наназад долгорочно се работи кои што се планира. Значи да имате доволно кадар, мора да планирате и да се борите тој кадар да го примете. Да го примете. Штипската клиничка болница, можам да кажам дека во овие 3,5 години се трудевме согласно можностите кои што ги имаме, согласно буџетот кој што ни на располагање, бидејќи вие за да примите некого, без разлика дали тоа ќе биде на договор за дело, дали ќе биде на определено време, дали ќе биде на неопределено, мора да имате одреден буџет кој што ќе ви помине при барањето за давање на одобрение за примање, за да можете и луѓе да ги примете. Значи ние во овие 3,5 години успеавме да примеме над 70-80 луѓе во Штипската клиничка болница, во најголем дел здравствен кадар. Значи примевме некаде можеби 20 на доктори, примевме над 40 сестри, физиотерапевти, лаборанти, значи се оно што ни требаше во тој момент го примевме, дали е доволно, не е, и натаму ќе имаме нови вработувања. Успеавме значи да примеме околу 780 нови луѓе на неопределено време. Имаме дополнителни 780 луѓе кои што ни се ангажирани со договор за дело. Тука пред се доминантно се медицински сестри, болничари, хигиеничари, кои што еве во текот на оваа криза се покаже и те како е значајно да ги имаме и да успееме да се справиме со ова. Значи не сакам да помислам каква ќе беше нашата борба доколку да речеме ги немавме овие 70 на луѓе кои што се на неопределено време и плюс морам да потенцирам овие луѓе со договор за дело кои што ја понесоа исто на исто, рамо до рамо битката со нивните колеги кои што се примени таму, за да еве тоа се отприлика 150 луѓе кои што се плюс додадена клиничка болница од моето доаѓање нааму, кој што еве се има сериозна улога во борбата со корона инфекција. Дали е доволно кадар? Не е. Онаму каде што сметаме дека треба да дополниме, ќе продолжиме и натаму да работиме. Еве во тек ние оглас распишан во четвртокот, ќе трае некаде до среда, кај што ќе приме дополнително персонал, ќе приме 6 медицински сестри, ќе приме физиотерапевти, ќе приме и психолози, и психијатар и 4 нови болничари ќе им дадеме решение. Толку можевме во овој момент со буџет кој што имаме за оваа година. Здраве идната година повторно ќе упатиме барање за прием на нов кадар, така да и во тој дел го пратевме чекорот и ја сметам дека успеавме со сите оние луѓе кои што ги вработивме во овие за 3,5 години да сериозно помогнеме еве сега во моментот на инфективниот оддел во борба со корона инфекцијата. Ќе заврши овој оглас до година и имаме нови луѓе за примање, сите оние законски работи кои што требаше да ги поминеме во смисла на систематизација, во смисла на донесување нов статут, во смисла на доставување навремен план за вработување за 2021 година ни е завршено. Одобрен е планот за вработување, така да очекувам дека и во 2021 ќе добиеме кадар кој што ни е неопходен. А што се однесува дека има сестри кои што седат дома, значи не можете вие неколку што седи дома да го земете за рака, да го несете во болница, да го уфрлите да работи во било кој оддел или па еве во одделот за
за инфективни болести. Секое ангажирање во болница во установа мора да биде врз база на некаков договор. Вие не можете луѓето да ги едноставно внесете од дома и да ги турнете во работен процес без никакви прави обврски. За да ние примиме некого, мора да биде тоа на база на договор за дело на определено, неопределено. Знаете дека 2020 година буквално ја поминавме целата во избори. Ние скоро и да немавме можност да направиме прием на нови вработени. Ќе се потрудиме сега јанари да го зголеме малку бројот на договори за дела за да имаме повеќе луѓе. Меѓутоа, ангажманот на медицински работници, што спомнавте дека има сестри што седат дома, не може да биде на, да кажем, таков волонтерски и неправилен начин да бидат ангажирани. Јасно дека ни требаат, меѓутоа мора да постои одреден модус на кој што тие ќе бидат примени и ќе бидат ставени во работниот процес во клиничка болница Штип. Имаше ли отпуштање на медицински персонал за време на пандемијата и од ваша страна? Отпуштање на медицински персонал нема, значи ниво пред корона кризата која што сме имали, нити па сега, дополнително сега кога ни треба секој човек буквално, така да од кога сум јас директор нема отпуштено нити еден работник. Меѓутоа во изминатите 3,5 години се имат од поразни причини се имат одидено еден дел од здравствените работници, и дел од лекари, дел од сестри, некои имат одидено на работа во странство, некои имат одидено во приватни ординации, некои од кадрот ги преземаат други здравствени установи. Отидоа, така да имаше одредена флуктуација на кадрот, се надополни со тоа што го пријавме, така да отпуштање во тој дел и пред корона кризата и сега апсолутно нема. Еве за крај, како доктор кој што гледате секаква слика со коронавирусот, кои се вашите препораки за оние кои што не веруваат дека постои истиот? Па и за останатите. Така, благодарам на прашањето, сакам да го и тоа да го споделам со јавноста. Значи немојте да се базирате на сликата дека неколку души видовме, на нога си го поминаа, не им беше ништо. Значи тоа е работа која што сите, што ја пратиме ситуацијата, ја знаеме. Во најголем дел, скоро 90% на оние кои што ќе имаат корона поминуваат со полесна клиничка слика, отприлика некаде 10% се кои што имаат посериозна клиничка слика. Оние кои што ќе добијат посериозна клиничка слика и ќе имаат сериозно воспаление на двете белодробни крила со високи вредности на лабораториските на овие параметри, имаат сериозно загрозување на сопствениот живот. Значи сликата на тие луѓе е страшна. Во најголем дел тоа беа луѓе кои што се во подминати години и луѓе кои што имаат сериозни, ние ги нарекуваме коморбидитети или придружни болести. Дали се тоа болести на срце, шеќерна болест, диабет, болести на мозокот, на крвните садови и така натаму, тие секако веќе име организамот компромитиран и неспремен за борба со инфекцијата, но за жал имавме и еден дел на релативно млади луѓе кои што имаа сериозна клиничка слика, а за жал некои и завршија со лош со смртен исход, така да не лежиме на увото дека лесно поминува, оти ние никој не знаеме како ќе се одвие нашата клиничка слика. Значи за успешна борба со коронавирусот покрај оние медицински работи кои што ги даваме таму, исклучително важно, ако не и од суштинско значење најголемо е како секој организам е скроен за борба со вирусни инфекции. Затоа што за вирус нема специфична терапија. Сето оно ние што го даваме е поттик и борба и помош на организамот да успее да се избори со вирусната инфекција. Ако некој е скроен генетски да има полош, да речем, да има полоша кондиција за борба со вирусната инфекција, тој е сериозен кандидат да добие тешка клиничка слика и да заврши лошо. Затоа е исклучително важно сите мерки да ги применуваме, кои што упорно 10 месеци ги повторуваме, ќе ги кажуваме и натаму, за препорака за дистанца, за дезинфекција на рацете и за носење на маска, се со цел да се намали бројот на нова заболени, бидејќи никој не знае каква клиничка слика ќе заземе доколку дојде до корона инфекција. И доколку веќе имаме новооткрени броеви на пациенти кои што ќе имаат корона инфекција, да биде тој број многу помал, бидејќи и притисокот врз болниците и притисокот на пациенти кои што ќе имаат сериозна клиничка слика ќе биде помал, а ние како здравствен систем ќе можеме со тоа да се бориме, и затоа е многу битно луѓето да знаат, можеби во најголем дел поминуваат со лесна клиничка слика, меѓутоа оној дел кој што имаат сериозна клиничка слика е буквално многу драматична и тешка сликата. Значи тоа се работи во кои што буквално се пореметува. Имат страшна, да речеме, да објаснам народски кажано, запаление на белите дробови, воспаление, или ние тоа го нарекуваме пневмонија, значи со сериозно, да речеме, разрушување на структурата на белите дробови, исклучително тешкотија во дишењето и респирацијата, че буквално не можеме да ја подимеме
сатурацијата или заситеноста на кислород во крвта со 40-50, сите останати лабораториски параметри одат на високи нивоа, параметрите за згручување на крвта одат на високо ниво, така да тие луѓе имаат многу сериозна клиничка слика и многу тешко можеме да ги вратиме назад, така да ја апелирал да се сериозно свати оваа болест и да си ги почитуваме мерките. Така, јас ви благодарам на одвоеното време и на гостувањето во нашата емисија. Благодарам и на вас за поканата и поздрав до следеќи. Почитувани гледачи, овде ќе го завршам и денешното издание на емисијата Зум анализа. Ви благодарам на вниманието и останете на фреквенцијата на МНет телевизија. Довидување.